Секоја среда во утринската програма имаме и редовната рубрика Моје здравје. Изминативе седмици здравствените институции во земјава регистрираат пораст на бројот на деца позитивни на коронавирусот. Од 50 до 80 деца дневно се прегледуваат во Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле од Скопје, меѓу кои и оние најголем дел со коронавирус. За сега оваа здравствена установа е единствената која прегледува и хоспитализира ковид позитивни деца. Каква е моменталната состојба со ковид позитивните пациенти на институтот, каква клиничка слика пројавуваат децата со COVID-19 и дали е зголемен бројот на хоспитализации? Одговор на овие прашања утринава бараме од доктор Драган Дацевски од детската болница Козле, педијатар. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро до гледачите. Една мала корекција само да ви направам. Има периоди кај што не е 50 до 80, него над 100. Така да зависи од ден на ден, тоа се менува, бројката се менува. Обично го прати оној циклус кај возрастните. Или ќе има намалување, или ќе има зголемување усодно со таа бројка од возрастните. Обично не следи во истиот момент, истиот ден, него за ден-два после тоа. Бројот на заразени со новата подваријанта на Омикрон сојот на COVID-19 рапидно расте, а расте и бројот на заразени деца. Она што за почеток би сакал да ги информираме нашите гледачи е каква е моменталната состојба со ковид позитивни пациенти токму во детската болница Козле. Ако прашањето се однесува дали има кислородозависни пациенти, нема, уназад 7 до 10 дена веќе нема. Но малата популација е фатена. Изминатава недела доминира до 2-годишна возраст, инаку позачестини беа и новороденчињата, имавме зголемен бројка новороденчиња, почнувајќи од 6 или 2 недели старост, возраст, па до месец дена, односно 30 дена. Овој период имаме само 2 доенчиња, повеќе имаме. Доенчињата се некаде од 6 месеци па до година и пол, па таа возраст сега е доминантна, но и тие не се со тешка клиничка слика, но побаруваат хоспитално следење. Не мора да значи тоа следењето и лекување, но мора да бидат згрижени соодветно, бидејќи нели самите мајки побаруваат соодветен третман, услови кај што ќе биде нивното новороденче згрижено и затоа еден извесен период тие остануваат кај нас, додека таа состојба се смири и се стабилизира. Инаку кај доенчињата и новороденчињата обично оди и така они доваѓаат поради тоа што или некој член од фамилијата е позитивен, или она не го почитуваат да си седат мирно 40 дена дома, па доваѓаат гости, па тие гости пренесуваат, прават контакти. Тој контакт малку не е логичен, но тоа е. Така, во контекст на она што го споменавте, каква е состојбата со бројот на хоспитализирани деца, колков процент од оние кои што секојдневно доаѓаат на лекување, всушност, односно на прегледи, ги задржувате и на болничко лекување? Бидејќи кај нас доваѓаат и негативни пациенти, сакаат преглед да се направи и доваѓаат без оние што се на термин. Тие се веќе друга структура, но некојаш и во тој термин знаат да залутаат деца со, иако ние водиме строга сметка да се измери температура, да се праша, па потоа да се пушти на термин. А терминот е обично нели за оние хронична патологија и така натаму. А инаку стандардно она што доваѓаат како приоритетна амбуланта ние што ја водиме, некаде околу 2 до 10% од оние што ќе бидат прегледани, што ќе ги видиме, знаат да бидат хоспитализирани. Зависи тоа дали поголем процент се оние што дошле од било која причина, што се научени да доваѓаат во Козле, а се негативни, нити па имале контакт, и сега од ден на ден таа бројка се менува. Некогаш има изголемен прилив, обично сабота, недела, преку викенд има зголемен прилив на прегледи, поголема фреквенција, а од петок тука некаде веќе почнува зголемување на фреквенцијата. Инаку, реков, околу 2 до 10%, инаку некаде околу 50% до 60% од оние што ги прегледуваме се со контакт и се позитивни. Но тие имаат релативно лесна клиничка слика, да речеме кај овие новороденчиња до месец дена старост, значи, затнато носе, послаба моќ на доење,
замор при доењето, паузи поголеми, и тоа ги побудува мајките да обрнат повеќе внимание, а прво што е одат кај лекар да прашаат што како и доваѓаат кај нас. На колкава возраст е најмладиот пациент моментално во детската болница? 13 дена стар. Која возрастна група е во рамки на овој бран, да речам, најмногу на удар на оваа варијанта на COVID-19? До 2 години е најголемиот број. Но реков, никој до сега од овие уназад 10 дена не беше на кислородна подршка. Значи не се тешки. Овој период доминира по, како да речам, полесна патологија, лесна клиничка слика. Мора да споменеме и дека новороденчиња стари 15 дена се лекуваат од COVID-19 во детската болница Козле, што значи дека ниту најмладите буквално не се поштедени од оваа варијанта на вирусот. Затоа и апелирам да малку бидат повнимателни родителите, да не прават контакти и самите тие, а и да не одат по гости и гости да им доваѓаат, нека новороденчето биде онака спокојно, бар тие први месец дена, ако не можат 40 дена да издржат. Така, споменав дека засега оваа здравствена установа е всушност единствената која што се прегледува, односно која прегледува и хоспитализира ковид позитивни деца. Споменавте дел од симптоматологијата, со какви симптоми најчесто доаѓаат децата во детската болница Козле и кои се оние симптоми кои што во моментов се најкарактеристични токму за омикрон сојот на COVID-19, особено кај децата? Да, секој од соевите си имаше некои своји карактеристики. Овдека исто така доминира порасна температура, доминира кашлица, она што беше како бол во градите, осетна тежина во градите, тоа веќе го нема, гребење во грлото, гушоболка, ретко се јавува да има проблем со мускулни болки, поретко исто така со главоболки. Овој период, значи, има кај одреден пациент, одреден број на пациенти како задишување, како да не можат да земат воздух. Во овој период тоа се појавува. Што е со клиничката слика? Иако споменавме нешто околу тоа претходно во разговорот, каква е крвната слика токму кај децата со COVID-19? Добро, тоа е стандардно. Леукоцитите кај овие пациенти се намалуваат. Тоа е еден од показателите. Ако имаме нешто, кажуваме неутрофилија, тоа значи дека има нешто плюс компромитирано, значи суперинфекција, нешто што е надодадено на основната, бидејќи нели тие комуницираат. И децата поголеми, и овие малецкиве имаат браќа, сестри, поголемките нели се движат во околина, имаат секрет во носот, понекогаш кашлаат, а тоа не е манифест на болест. Но тоа значи дека сепак има некоја бактерија што они ја сузбиваат, но таа кој ќе ја пренесат на некој веќе што е осетлива подлога што има, тие знаат да задобија значи таа суперинфекција и тоа нешто би побарувало и антибиотик. Така да ние си ги параметрите лекарите, значи воопшто од матични па до клинички си ги следат тие работи и сооднос клиничкиот анализ што го имаме, лабораторијата си делуваме така како што треба. Оно што едно прашање кое што навистина ги мачи особено родителите од почетокот на пандемијава, како да ги разликуваат оние симптоми на COVID-19 од оние на сезонскиот грип или пак на стинките, со оглед на тоа што во текот на летниот период многу често знаеме да бидеме под клима, потоа на топло и оние температурни разлики знаат исто така да влијаат. И двете се респираторни, така да тесна е границата меѓу тие две. Но обично на стинката и грипот имаат секреција, како водлеста секреција од носот или затнат нос, кивавица, гребење или некоја осетна болка во грлото, малаксалост. И најчесто тоа почнува изненада. Значи, од една ситуација нормална, одеднадеж тие добиваат висока температура, малаксалост и истоштеност, така да спијат, не може да се движат поголемките деца. Тоа може да ги побуди дека се работи за обичен сезонски грип. Така. Дали во најголем број од случаите кои што ги прегледувате изминатиот период токму на детската клиника во Козле се случува и родителите да се позитивни на COVID-19 или таквите случаи се поретки? Има еден одреден процент, но тој е мал. Обично еден член бива позитивен, зависи нели од работно место, од движење, зборуваме за таа помала
популација. Додека поголемата популација ти меѓу себе се движат, се дружат и знаат и децата да пренесат на родителите, не само родителите на децата. Тоа на обратна ситуација. Така да во глобала доаѓа дека не и двајцата родители да бидат позитивни. Тоа е тесното семејство. Него и поширокото, значи баба, дедо останати и тие да пренесат директно, бидејќи некои од нив и биваат згрижувани не само во градинка, некои од родителите на децава кои одат на работа, па баба, дедо помагаат. Така да и тие имаат своја дружба и тука е некоја комуникација кај што не мора да бидат она тесна фамилија, него и она поширока фамилија кои пренесуваат COVID. Согласно вашето искуство до сега, на што се должи токму овој зголемен број на деца позитивни на COVID-19 токму во овој период од годината? Комуникација, поширока комуникација, вакцинацијата не е, нели, како да речам, солидно спроведена, одреден број на патувања во странство, повраток на луѓе кои доваѓаат сега за одредени потреби во нашава земја, така да тоа е поширока комуникација, ради таа комуникација има голема динамика и затоа има поизразен период овој јули и август. Веројатно, иако сето тоа убаво се изрежира, да речам, под наводници, да овој период биде поактивен у таа комуникација, септември можда нема да очекуваме толку многу наплив на пациенти. Зборам за педиатриска популација. Така. Што доколку се појават симптоми на COVID-19 кај децата? Како родителите треба да реагираат во оној првичен момент? Прво да не прават паника. Значи да го следат детето, да видат што симптоматологија има. Дали има покачена температура, обично имаат блага температура до 37. И да има и повеќе, и до 39 да има, и до 40 степени. Значи не треба паника да прават, туку она што е препорака, нели, за згрижување во сооднос, значи да се прави хидрација, ако има само температура, зашто при зголемена температура се одава повеќе течност од организмот, значи треба хидрација да се прави. Да се дава антипиретик, консултација со матичниот лекар, дали директно или преку телефон, тоа зависи од нив. Тие се моменти во првиот, да речеме, ден. Понатака ја следа ситуацијата, дали добиле пролив, дали имаат отежнато дишење, дали имаат секреција од горните партии, од горните дишни патишта, што се менува, дали во исхраната доволно внесуваат течност и храна, каква е општата состојба. Сооднос со таа ситуација и треба да реагираат. Кај лесните случаи, значи, може да бидат водени сами, преку консултација со матичен лекар или па посета на матичен лекар, евентуално, ако е потребно, ако се влошува ситуацијата, ако е пролонгирана ситуација, да речем има неколку дена пролив, тогаш побаруваат и одредени анализи да се направат, тогаш може да се упатат кај нас или во регионалните центри. Затоа што, нели, прилив од сите градови и на едно место не би било практично. Дисперзија да се направи на згрижување на пациенти е најдобро. Значи, секој град, секој регион, да си ги води тие пациенти, бидејќи непотребно се прави трошок на самите пациенти. Што е во однос на тестирањето? Дали веднаш треба да се пристапи кон тестирање и кога е вистинското време да се направи ковид тест, особено кај деца? Па барем да поминат 4 дена, затоа што од одма нема да бидат позитивни. А инаку, родителите во меѓувреме имаат одредена клиничка симптоматологија. Па, ако тоа е од надвор внесено, значи не од самите родители кои одат на работа или во комуникација со нивни пријатели, тогаш зависи од нивната клиничка состојба, да се причека одреден период, па барем 4-тиот ден, некаде до 5-тиот ден е оптимално кај што може да се тестира и да добиеме позитивен наод, ако е позитивно, и да биде правилно изведувано ако во домашни услови самите проверуваат. Затоа што само едно благо ставање на стапчето во носето на детето нема да даде позитивен резултат. Значи треба да оди подлабоко, тоа е малку непријатно, ама така ни е посигурно дека ќе биде резултатот поточен. Или е негативен, ако е негативен, значи дефинитивно е негативен, а не е онака, да речам, колку така да се рече земан материјал и е негативен и сега да бидеме мирни или да не бидеме мирни.
Споменавте претоварувањето на болниците е нешто што не е посакувано, особено во овој период, не генерално. Во кој случај граѓаните треба да ги донесат своите деца токму во детската болница Козле, а кога треба да се обратат кај своите матични лекари? Значи, ако има подолго време диареална симптоматологија, значи проливче, повраќање, кое тоа не може да го сузбијат, зашто тие доваѓаат со една-две столици, ќе дојдат, ќе добијат совет, ќе си се вратат. И сега, некои се снаоѓаат околу манипулација на она што се дава како препорака, а некои не. И ако сето тоа продолжува, зборуваме за диареалната симптоматологија, а тогаш би требало да го донесат, да се направат одредени видувања, дали тоа треба да се хидрира со венски систем, или пак може да бидат упорни и да продолжат. Пораства температура, кај што има повеќе од 3 дена, од 4 дена и е високо фебрилно, исто така тие да бидат донесени. Ако почне детето да свири или крчи во градите, како што викаат во народот, да биде прегледано од лекар. Ако е дадена соодветна терапија, не се смирува, да бидат упатени до Козле. Ако има, да речеме, отежнато дишење, неможност за земање на воздух, значи прават воспаление на бели дробови, пневмонија, треба да бидат донесени. Оние што имаат до сега одредена патологија, да не речам се астматски болни и така натаму, тие си веќе си ја знаат својата, како да речам, состојбата кај децата и тие на време си ги носат. Зашто сеќаат или ќе дадат самостојна терапија или со матичен лекар во консултација, знаат дека не оди ситуацијата на добро, тие ги носат во Козле, добиваат соодветна терапија, се прават одредени испитувања, така да тоа се разрешува. Оние што не може да бидат разрешени, кај што се влошува таа ситуација, а примаат соодветна терапија, тие мора да бидат и хоспитализирани. Верувам дека ќе ги интересира граѓаните и следново прашање. Каква е состојбата со болничките капацитети? Може ли детската болница Козле да одговори на сегашниот наплив на деца позитивни на COVID-19? Ако сите центри доваѓат, не ќе може. Но ако има дисперзија, ќе може. За сега да. Бидејќи таа бројка се менува кај нас. Значи, секој ден не е исти прилив. Има денови кај што многу мал прилив има и денови кај што е зголемен од понеделник до петок. Да речам, тие работни денови кога пораздвижени се луѓето. Така да, некаде зависи. Капацитетот во неделата беше максимално исполнет, а сега веќе сме малку слободни, малку дишиме, што би се рекло, и веќе има едно писмо циркуларно преку Министерството да бидат и пациентите згрижени во внатрешноста. Затоа што имаме нели 2 клинички центра, имаме општи болници, имаме болници со проширена дејност, така да тие може да го прифатат пациентот, педиатриското, значи детето, и би требало и тие да ги разрешуваат работите. Доколку нормално не можат, се пролонгира состојбата, се влошува состојбата, автоматски да бидат препратени кај нас. А скопските деца знаат, матичните лекари ги упатуваат. Така. Не чекаат многу. Да. Во однос на третманот, би сакал да се задржиме во наредниве минути. На кој начин се третираат децата позитивни со коронавирусот? Да, ако е диареална симптоматологија, значи да има хидрација, да внесуваат електролити. Ако има температура и пробиотик, нормално. Ако има температура, да биде соодветна дозажата на антипиретикот. Но пред се треба нели хидрација, зашто хидрацијата е битна и внесот на храна. Тоа е битното за оние пациенти што би се лекувале во домашни услови. Ако не се постигнува тоа, нормално би требало да одат на инфузиона терапија и да се направи корекција на таа внатрешна средина, затоа што одредени елементи губат. Тоа е една работа. Оние што имаат отежнато дишење, свиркање во градите, значи треба да добијат некоја инхалациона терапија. Инхалационата терапија значи ќе им помогне да белодробието може да функционира. Се зависи и дали имаат некој коморбидитет самите деца. Ако имаат, значи сето тоа треба да се покрие. Кај што се развиваат воспаление на бели дробови, антибиотици мора да се дадат, зашто некоја суперинфекција е. Сето тоа значи си оди по еден алгоритам на препознавање и делување. Така, колку време трае просечно да речам процесот на хоспитализација за оние пациенти каде што тоа е потребно? Па 7 до 10 дена. Оние предходно што имавме под кислород, тие малце подолго време
поминува, 2 недели останува. Но ова е период кај што целата симптоматологија е и полесна, а и лекувањето е поедноставно. Не бара, значи, примена на поагресивни медикаменти. Тоа е битната работа. Так, на што посебно треба да се внимава, особено кај новороденчињата позитивни на COVID-19 и како тече процесот на лекување кај нив, со оглед на тоа што тие се на некој начин и најранливи барем во имунолошки поглед? Одредени, нели, имунолошки елементи примаат од мајката, а оние што дојат да бидат упорно доени и доени, оние што внесуваат, нели, преку формула одредена количина на храна, да биде запазен тој внес, значи да биде она што реков хидрација спроведена, доколку сето тоа не може да се постигне, следува болнички третман. Да не ги доведеме до болнички третман, тоа е најбитната работа. Според вас и она што го имате како искуство досега, кога може да го очекуваме пикот токму на овој бран на COVID-19, особено кој децата? Па како сега што многу луѓе се враќаат од годишни одмори, се дружат многу повеќе, може да утекна овој месец ќе биде пикот, може да и во почеток на септември некаде ќе достигне, зашто нели ќе биде и тогаш повраток на годишни одморците, но ако овој период се истроши, да го речам, материјалов за COVID, тогаш септември може да биде многу по мала бројката. Порелаксиран токму со здравствените работници. Да биде, зашто тогаш нели почнуваат школските деца, поголемо дружење, но некои искуство од минатиот период видовме дека и тие во школите што се дружа и запазувајќи ги мерките, не толку многу беа засегнати. Па да се надеваме дека и овој пат така ќе биде. Да, нека повторно истото ќе се покаже. Се чини, споменавме уште поголем предизвик за здравствените работници, од здравствен аспект ќе биде и почетокот на новата учебна година. Најдобар одговор токму во борбата со COVID-19 е градење токму на добар имунитет кај децата. Како тоа да се направи во овој период од годината? Вакцинирање од една страна на родителите, на тие деца кои што може да се вакцинираат. Втора работа е заштитните мерки да се применуваат, онаму кај што се потребни, онаа комуникација да биде малку полежерна, да нема толку близок контакт, зашто на тој начин се пренесува респираторна, значи капковна инфекција е вирусов. Така да тој сооднос да биде сочуван, па веројатно и нема да има толку голем број на заразени. Што е она што е пресудно, но истовремено и најважно во борбата со COVID-19, кои се оние клучни мерки за заштита на најмладите и на сите граѓани од оваа омикрон варијанта на COVID-19? Рековме дека таа е полесен облик, но сепак запазување на оние стандарди на однесување што нели Комисијата, Министерството за здравство ги препорачува да ги применуваат и да има повеќе нели вакцинирани. На тој начин ќе успееме малку да одржиме една равнотежа, да нема наплив на пациенти. Комисијата за заразни болести минатата недела разгледа епидемиолошката состојба во земјава и не препорача воведување на нови рестриктивни мерки, оттаму апелираа до граѓаните на совесно однесување и почитување на оние мерки кои досега се на сила, односно задолжително носење на заштитни маски во здравствените установи, во аптеките, во јавниот превоз и во оние згрижувачки установи. Сметате ли дека овие мерки всушност даваат резултати во борбата со здравствената пандемија во моментов? За сега доволни, затоа што и во регионите не гледам дека нешто посебно некои други мерки спроведуваат. Транспорт, здравствени установи, онаму кај што има агрегација на фреквенција поголема на луѓе, тука да се запази моментот, мислам дека полесно ќе биде, имаме одреден број нели вакцинирани. Така што секако ни оди во прилог. Тоа оди во прилог. Ако во однос на минатите соеви на COVID-19 имаше одредени групи, што е со омикрон сојот? Кои возрастни групи се најранливи во однос на актуелнава варијанта на COVID-19? Па сега доваѓаат младите до 7-8 години возраст. Многу поретки се порано беа онаа возрастна групација од 8 до 15 години, сега почести се маливе. Значи тоа е прешколско и школско дете. Што по прележувањето на COVID-19? Треба ли да се опуштиме како што тоа го прават голем број на граѓани или сепак треба да бидеме свесни дека имунитетот по прележување на COVID-19 не е исти како и претходно? Да, ама не е и кај сите луѓе. Секој на различен начин одговара на самата инфекција во сооднос со создавање на антитела. Така да би требало малку да не бидат лежени и опуштени, но сепак оние мерки што треба да ги применуваат,
И она што верувам ќе ги интересира многумина, остава ли сегашнава доминантна варијанта на COVID-19 последици кај децата и регистрирате ли некакви пост-ковид симптоми кај нив? За сега не. Во овој период немаме таков случај, веројатно и во други вет центри на детска клиника, бидејќи они не ги лекуваат ковид пациентите, не одат кај нив, значи ковид. Евентуално, оние што се тешки, што имаат коморбидитет кој треба кај нив да биде третиран, така да не гледам за сега ни едно дете да е дојдено со некои, да речам, последици од самата инфекција што ја прележале. Така. И сосема накуса на крајот на денешниот разговор, очигледно е дека COVID-19 има тенденција во наредниот период, наредниве години да се третира на ниво на сезонски грип. По 2 години пандемија научивме ли да ги промениме нашите навики кога е здравието во прашање? Па мислам дека учиме, ама и ќе научиме. Инаку темава е широка, има многу за зборување, затоа што клиниката секојдневно се менува. Не е таа што била пред година дена, пред 2 години, пред некој месец. Се е тоа у некое движење, се е у некоја динамика. Од ден за ден сето се менува. И нормално, различни групации биваат сега зафатени. И најубаво да има вака почести емисии и пообемни прашања, за да може и да речам така, населението да добие некоја идеја, појасна слика како да се справува со овој ковид. Доктор Дацевски, благодарам за одвоеното време и денешното гостување во утринската програма на Македонската телевизија. И следиме активно состојбата со бројот со новозаболени и хоспитализирани пациенти, меѓу другото и во детската клиника Козле. Најмладите секако се една од најчувствителната возрастна група на коронавирусот, затоа грижата за нивното здравје треба да биде приоритет за целото општество. Со надежда дека се ќе биде добро, поздрав до сите. Благодарам уште еднаш, ќе се видиме повторно со нова тема од интерес за нашите гледачи.